600 до 700 тони текстилен отпад секоја година гори на Штипската депонија Трештена Скала. Истражувањата на невладините организации покажуваат дека овој отпад секаде во развиените земји се рециклира и од него се прави бизнис, наместо да се загадува воздухот. Текстилни работнички лица од социјално ранливите категории во Штип веќе го користат текстилниот отпад за нови производи. Подолго време произведуваме перници за седење, украсни пернички, перници за седење на домашни миленици, кукли за деца, но исто така има и други начини на кои што може да се употреби, изолацијски панели, бекатон плочки. Актуелните законски прописи ги затрупуваат со текстилен отпад магазините и халите на штипските текстилни конфекции. Кирил Нашков пред 5 години со партнер од Хрватска се обидел да формира фирма за искористување на македонскиот текстилен отпад за автомобилската индустрија во Хрватска, но идејата пропаднала поради македонските прописи. Тогаш беше таква ситуацијата. Сега не знам дали се работи нешто од страна на владата на подобрување на тие услови. И мислам штета е да се тој отпад да се уништува на овој начин како што сега се уништува. Први ние загадуваме околината, имаме огромни трошкови создаваме. На дебатата во Штип се посочи дека со новиот закон за употреба на текстилен отпад, масла и гуми, кој треба да стапи на сила од 1. Јануари наредната година, ќе се овозможи реискористување на текстилниот отпад, а предвидено е секоја општина да постави и контейнери за негово депонирање. Модната индустрија се смета за најголем загадувач, бидејќи истражувањата покажуваат дека на синтетичките ткаенини им се потребни стотици години да се разградат.